Паштетка, има ли убаво нешто за доручек, вечера или ужина од убава и вкусна паштета? Ова е луѓа, што да ви кажам, малце сиренце, малце свеж домат, јогурче или млеко, нели? И доручекот, вечерата или ужинката да ќе видат кој што треба. Меѓутоа, има луѓе кои се имаат откажано од вакви производи, затоа што се професионални спортисти, затоа што целиот свој живот го посветуваат на спортот и се разбира, се многу здрави, убаво изгледаат и многу мене од нас би сакале да изгледаат како нив, меѓутоа, за да изгледаат како нив, треба да се откажат од многу работи во животот. Јас денес имам еден специјален гостин, кој е мој многу драг пријател и кој е врвен спортист, кој има освоено многу награди, државни првенства и така натаму. Се вика Тоше, Тоше Повели, и ми е навистина многу драго што е денеска тука и се осеќам многу сигурен, пошто човек да изгледа како што изгледа Тоше, верувале или не, треба од многу работи да се откаже, а од што тоа све треба да се откаже и како режим наистина треба да се има, колку сати во денот треба да се вложи за човек да изгледа вака, значи убаво, чисто и така натаму, и професионално ли да се не преварува, ке ни каже Тоше. Прво, тука добро ти е. Фала на поканата. Добар апетит. Ти кажам паштеткава е бомбона. Мене ми е жал што ти вакви работи не јадеш баш и тоа што сега ти престои надпревар во Италија. Да, сега се спремам за светско во Италија во бодибилдинг на 18-ти. Така да сега сме во најстрогата фаза. Што значи тоа најстрогата фаза? Најстрога фаза е само белокумовини и многу малко јаглен хидрати. И протеини? Како бело месо, нели? 95% протеини. Ти исхрана се. Значи, твојот живот, Тоше, твојата исхрана се сведува само белковини, многу малце јаглени хидрати, затоа што нели мора да ги внесуваш, да. Бидејќи тие се храна за мозокот, нели? И така натаму протеини, нели, ради мускулите. Меѓутоа, кажи ми ти, колку пати вежбаш дневно и по колку време во текот на едно, колку трошиш, усвари, во твоето време за вежбање? Во припремниот период вежбам два пати дневно. Станам во 6:30, во 7 почнувам првиот тренинг, околу 2 часа, и попладневниот повторно околу 2 часа. Малку напорно, но кога се сака нешто. Добра, ја извини, вака многу ми е вкусна паштетава. Ако касни се. За можете правам и за мене. И за мене касни. И за тебе, а? Колку време, усвари, ти го работиш се тоа? По околу 10 години тренирам, а овие последните 4 активно, како рече, може да се каже и професионално. Давам се од себе максимум. Па, мора да биде тоа професионално, затоа што вака да изгледаш и да се откажеш од сите овие убавини, нели? Прв пат се такмичев 97 јуниор. Освоив прво место тогаш. Каде? Во Струга, на државно првенство, да. Маша. После во Охрид, па 2003-та бев апсолутен шампион во Македонија. Трет на Балканско Гран При. Имаше порано на списание за билдери, нели? Па имаше, треба пак да има, во припреми. Дома те сваќаат ли, го разбираат ли тоа ти што го прави за тоа, што сварно тоа е голема љубов? На почетокот немав, мислам, немав. Го немавме тоа разбирање, тоа на почетокот, кога бев 16-17 години, кога почнав да вежбам. Пржи ми јајца, прави ми месо, прави ми она, знаеш, му беше чудно, но со тек на времето, кога видо успеси, кога видо како изгледаш, се одрекуваш од многу лоши работи, пиење, пушење и ред други пороци, така да му прие на секој родител сака да има такво дете покрај себе, така да има големо разбирање после и голема поддршка. Тоа е најважно, да си има поддршка од родителите. Но без тоа не би ни успеал. Да, како реагираат пријателите или луѓето кои не те познаваат? Затоа што навистина кај нас е ретко. Значи има, меѓутоа е ретко кога се појави некој човек кој сварно изгледа како професионален бодибилдер. Тузот, дали употребуваш? Да, редовно. Редовно. Со пилешкото редовно. Со пилешкото. Ја денеска ќе ти направам едно многу интересно и многу лесно пилешко може виде. Значи маснотија, тоа маслиново, многу малце, само се премачкува тавчето, еден сок од еден исцеден лимон, малце лукче да му даде, нели,
шмек на јадењето. Пожелба, може и малце биберче, биберот не ти сметало ништо, нели за тоа што зачините козачини, знаеш дека не се одржат ништо друго се метерици масла кои се многу здрави и го разговуваат вкусот на јадењето. Значи, без сузот јадење не постои, затоа што во моментов е број еден кај нас. Е, јас сето тоа со малце тузот само ќе го зачинам, затоа што ти не смееш. Твојата работа и мојот спорт се тесно поврзани. Многу, не, многу. Така да можеш да приеме совет еден на друг. Така, така. Ја ти кажам, бев на некој режим месец и пол и се уште усари го одржам, меѓутоа месец и пол ја активно вежбав. Значи, имав 45 минути джогин, трчање, и после тоа час и половина, значи, физички вежби за да стопам таа маснотија што имам и да ти кажам, сети на килограми ослабнав и многу убаво се осеќам. Значи, сите оние кои имате вишок на килограми, се е до овде. Значи, ако вие посакате да ослабнете, ако вие имате желба да ослабнете, јас ви гарантирам дека ќе ослабне, меѓутоа треба малку да двоите од вашето ценето време и да си посветите на себе. Значи, дали тоа ќе биде базен, дали тоа ќе биде джогинг покрај кеј, например, сега имаме ние многу убав кеј. Значи, во секое време од денот, до 10 саатот на вечер, јас имам приметено дека луѓе джогираат, дека луѓе се движат за тоа што е навистина многу убаво и многу здраво, како беше да. Во здраво тело, здрав дух. Самиот себе можеш да докажеш колку можеш и колку сакаш. Значи, тука се гледа и карактер на човек и колку самиот себе се способен. Е многу важно. Многу важна работа за мене е психата на човекот. Па, кај мене и храната е само белки од јајца. 50 беа на ден, така? 50 до 60. Дали можете 50 до 60 и кило до кило и пол пилешко месо. Леле. Али без тузот никак? Без тузот не. Сврно дава многу посебен шмек на храната. Има и други зачини кај нас, меѓутоа... Тузот е, значи, не е солен како многу други зачини што ги имаме и го дава тој убав шмек. Мене многу ми се допаѓа искрено. И си го користам. И кај мене у пицеријата, бавезно, значи, тузот си користам за многу работи што ги правам. И шмекот е многу поубав, а имам купено, например, многу други различни зачини, меѓутоа не е тоа тоа. Е, вака ова, за да не се мачиш да сецкаш, значи, сега ќе направиме, че кромичето и лупчето заедно ги измицавме. Значи, за да сецкаш треба многу подолго време. Или, сега што ќе направиме? Морковчето. Ова е брзо и весело рижото. Така го крстив. Затоа што навистина многу брзо... Да јадеш брзо и да бидеш весел. Да. Иначе, знаеш дека постојат 40.000 различни врсти на ориз. Уште во допир со плунката, од него се разградуваат чекерите, во организмот, значи во желудникот останува само 2 часа и комплетно се разградува. Затоа, само во Европа и во Америка оризот е као додаток во храната, во многу други земји во светот е главно јадење. Затоа што навистина е многу здрав, посебно со тие јаглени хидрати. Тие се храна за мозокот и сонбиш. Сите билдери, главно јаглени хидрати не се овам од ориз. Од ориз, а? А друго, например, што имаш? Орис, овес. Овес? Да. И овесот е многу здрав за тоа што содржи растителни влакна, кои го подобруваат. Чистот организмот. Го подобруваат и варењето на храната. Да. Плюс тоа го регулираат шекерот. Значи, се навистина многу здрави житарици. Ја мислам дека се уште овде кај нас, осем спортистите и некои луѓе кои внимаваат на исхраната. Али гледам дека е во подем, дека почува да... Да, полека почува. Кажи ми сега што се случи, како ти се одлучи да вежбаш, значи да бидеш бодибилдер? По случајно една книга ми се падна во раците од Петар Челик, уште едно време, тој е еден од најстарите билдери на бившите ју простори. И така почнав во гаража шипки-мипки нешто да вежбам направо. Оние конзерви па, да, бетон да, натрепа. Да, обавезно. И после со тек на времето почнав во Неготино во една така скромна теретана, но дечко што ја дрвеше беше доста добар и му упати во доста работи. Поотвори своја, после работата ме наведе во Скопје и веќе тука почнам со своја теретарна работа и почнав поактивно се занимавам со оваа работа. Одлично.